и студенти роми немаше да бидеме во моја администрација и на локално ниво. Вие сте сведоци дека во сите кои што знаат што сакаат, кои што не може да бидат манипулирани и кои што правите нема порас во шутовите. Кој сака да го знае што правите луѓе доаѓаат кај правите луѓе. И тоа треба увек да се размисли и тоа значи ова партија, вие народот, ова, ние немаме сала, го нема кај да се приберем. Ние да се организираме, ние ако се организираме, ние да се организираме, нас не треба 3 дена за 5000 луѓе да се обедат. Треба да идемо по Нистрекот. Треба да бараме 100 автобуса. 100, да бие, значи, много време треба да ме контактираме от тук до Борис Трайковци. Ние сме голема партия. Можем да кажем чисто, отворено, дека нашата партия, после ВМРО да бъде най-яка е коалицията и социалистичка партия. От всички партии на Европа, най-голяма партия, най-яка партия, кои най-више гласове носи. Тоа го цена, тоа го почитувам, уговорно да помане. И за тоа ние ги добиваме нашите работи, што треба за ромите. Значи, ние сме за тоа почитувани и за тоа вечерна се тука нашите пријатели, вице-премиерот, председателот на Собрание, заменик министерот, тука се и други да бараме, ја ним ги барам, тројца да дојдат. Кого да бараме, сите ќе дојдат увек. Зашто? Ние сме таков народ, што сме заслужиле и ние стоиме цврсто во коалицијата. Можда ја се карам таму, можда барам превише, можда све, ама во интерес на нас ромите. А утре сум пак, исто се ја упам со ВМРО. Нормално ја морам да се карам. Добиваме од ВМРО да помене, од заедничката коалиција. Ако нешто заборава, јас сум тој, знаете тој, што е, една пијалица. То сакам 100 пати. Ако треба, кај министерот за здравство, кај не ја. Проблем овој, амбијалисти, мораме да го решиме. Кај министерот за управање, образование, мораме да го решиме. Кај сите стално, ако нешто не можеме, председателот на Собрание, имаме пратенички прашања, ми дозволуваме 3 пратенички прашања, искачам и кам овој, до овој министер, до овој министер, до тој министер, ова не е решено, што е со овој проблем, што е со овој, и ти дават одговори тука е добри во светот. Значи, и нешто што се заборава, имаме урок 30 дена во Собрание, значи крај на месецот, пратенички прашања, да станам и да, тоа да ги подсетам. И да се има моменти на што се дешава. Све што е ветено во еден момент не може да се исполни, треба само рубрика да стане кај мој. И полека, полека ги тераме работите. Мислам дека е добро до сега. И така одлучуваме сите цела партија, одлучиме, ќе идеме со ВМРО да помане, ако истата коалиција, ако останиеме, кој што треба, значи, Сојузот на ромите, нашата политичка партија, остане со ВМРО да помене, идеме на избори, ќе работиме во Република Македонија, во цела Македонија, значи, во 6 изборни единици, сега јавно го искажувам, правиме собир со сите обштини, на секое место, кој град ќе биде главен, од 3 до 4, 5 000, каква сала ќе има, во време на кампањата ние ромите сами и ќе бараме присуство од градоначалници, ќе бараме представници како сега од ВМРО да помене, што ми се гости да видат на ромите и тие прашања да ги решаваме из Република. Прошли пат беше 9 при мене, а мене сега вие самите зборите. Ние
сме организирани, не да се организираме, току сме исто организирани, но ќе се организираме и тој комшијата некој, што не го интересира политика, и тој некој што го увредил, што нешто е увредено од некаде или од некого нешто така. И со тој комшија ќе поразговарате малку и ќе му кажете што нуди се, што добивме до сега од ВМРО ДПМ. Јас многу и се заблагодарам што сите заеднички работиме тимски, почитувате сите, партијата ја почитувате, Сојузот на ромите, ВМРО ДПМ го почитувате, заедничката коалиција, и така ќе продолжиме, ќе работиме. Едината ни е тука. Тука ни е едината. А што вика 63? Со нас ромите, со 6 овие трибини што ќе ги направиме митинзи из Македонија, јаки по 2-3 луѓе, на секој ром ќе го свртиме, што размислил другачие, и сигурен сум дека три пратеника пуски. Република Македонија мора да продолжи, а на таа група деструктивци ќе им го покажеме повод во историја.